Почитувани гледачи, во студиото на 1 ТВ е еден од водечките алерголози во Република Македонија, докторот Дејан Докич. Господин Докич, периодов се очекува зголемување на загадувањето во Скопје. Тоа е хроничен проблем со кој што се соочуваат скопјани, особено хронично болните. Што се очекува во периодов да се случува? Дали се зголемува бројот на луѓе кои што се жалат од респираторни проблеми? Па прво би кажал дека промени на самата клима и времето придонесува да имаме поголем број на пациенти со некои респираторни инфекции. Воглавном се горно респираторни инфекции, значи носот, грлото, поретко се спуштаат во долните дишни патишта во форма на бронхит или во форма на астма или влошување на една хронична обструктивна белодробна болест. Така да промени во климата се поголем предизвикател на овој број наплив на пациенти, отколку да кажеме во моментот аерозагадувањето или поленот или воопшто алергиите. Нормално во овој период сега октомври, кога ќе почне грејната сезона, очекуваме и загадувањето да биде во пораст. Секако тоа ќе придонесе во голем број на случаи да се влошат хронично болните кои што боледуваат од хронични респираторни заболувања, но исто така и од други болести, као што се болести на срцето, хронични болести и некои други придружни и слични болести. Имавме деновиве големи разлики во температурите, драстичен пад на температурите за 15 до 20 степени Целзиусови, па повторно кревање на температурите. Дали сето тоа се одразува на луѓето кои што имаат хронични проблеми со респираторни органи или пак оние кои што немале, дали се појавуваат нови? Дали сето тоа има влијание врз? Секако дека има влијание пред се на оние што се болни и со хронични болести. Бидејќи оваа промена на време на некој начин предизвикува адаптација и на дозите и на терапијата што овие пациенти ја примаат. Значи, тие биле навикнати на еден период кој што хронично примаат некаква терапија, било да се спреови за носот, било да се спреови за белите дробови во смисла на астма, или астматичари, пациенти со ХОП. Меѓутоа сега, заради промена на температурата, заради можноста почесто да добијат некаква вирусна инфекција, тие пациенти сега треба да ја адаптираат дозата да покачат во тој смисол и нормално да, доколку можат, да се пазат од настинки кои што оваа година доста порано се на сцена. Што велат податоците, колку жители, граѓани на Република Македонија имаат проблем со дишните патишта? Имаше некои истражувања, не се лажам, дека секој трет човек во Македонија има ваков проблем и алергија. Значи, секој трет, тоа се прогнозите, не можеме со сигурност да кажеме, потребни се епидемиолошки студии, меѓутоа, апроксимативно секој трет македонец има некаква алергија. Што не отстапува од европските рамки, бидејќи има земји каде што и уште повеќе е инциденцата на алергии. Што е главната причина за тоа? Главната причина за тоа не може со сигурност да се потврди, меѓутоа, постојат повеќе теории и хипотези зошто алергиите доминираат во високо развиените земји. Се разбира, и нашата земја се движи во тој правец, една европска земја, далеку сме од другите земји како што се во Африка, во Јужна Америка или во Азија, каде што здравствениот систем не е така на високо ниво, каде што не се вакцинираат редовно децата, каде што тие се изложени на чести вирусни и други бактериски инфекции и кај нив имуниот систем се бори со инфекции и на некој начин е во секундарен план или во втор план борбата со алергиите. Додека пак во високо развиените земји, каде што постои еден добар здравствен систем, каде што инфекциите практично не играат голема улога, особено некај децата, имуниот систем веќе се бори против различни страни туѓи честички, кои што ги нарекуваме алергени, и во тој смисол е поголема инциденцата на алергиски заболувања во високо развиените земји. Но не може само, значи не е ова е една теорија. Понатаму се обвинуваат аерозагадувањето. Вие го спомнавте денеска. Придонесува за поголем број на респираторни алергии, значи алергии на респираторниот систем. Понатаму имаме се поголемата примена, зборам генерално, во светски рамки, примена на пестициди, примена на хербициди,
примена на антибиотици и други хормони во живинарството, односно во сточарството, каде што сакаат да имаат побрзо поголем приход, нели, поголеми животни кои што може да ги продадат и така натаму. Сето тоа се консумира од страна на луѓето и секој од своја страна малку по малку придонесува да се зголеми бројот на алергии, бидејќи алергиите се проблем или едно пореметување на имуниот систем. Дали во предстојните неколку месеци има алергии како што тоа е во пролетните месеци? Видете, во пролет почнува најчесто во март месец, кај нас почнува цветањето на раноцветачките дрва, како што е брезата, леската, јовата, евлата и некои други. Понатаму тие цветат од прилика еден месец. Во април месец, пак ќе кажам, зависно од климатските фактори, може да се помести сезоната према напред или назад, да касни две недели, не повеќе од тоа. Значи, некаде во април очекуваме да почне да цвета тревата, понатаму некои корови. Тие цветаат некаде до август, некаде и септември во некои години сме имале, пак ќе кажам зависи од климата. Понатаму знаете јуни месец дека цветаат липите, багремите, се јавуваат доцно цветачките дрва. Понатаму доминираат некаде до октомври, повторно ќе ги спомнам тие корови од типот на амброзија, од типот на тегавец, од типот на пелин и така натаму. Така да практично во Македонија, во нашите климатски услови, во ова регионално подрачје, немаме алергија во воздухот ноември, декември и јануар месец. Во февруари веќе во јужните делови на Македонија почнуваат да цветаат кипарисите, чемпресите и другите медитерански дрва. Значи, практично 3 месеци немаме ништо, но тоа не значи дека немаме алергии, бидејќи во тој период поизразени се алергиите на домашна прашина. Значи, пациентите, односно сите луѓе повеќе време проведуваат во домовите во зимскиот период. Имате систем на грејење, било каков да е, радиатор, фенкоилер, не е битно, кој што уште повеќе придонесува да таа прашина во текот на денот биде присутна, особено во текот на вечерните часови, во просториите кај што борават луѓето и тогаш доаѓа на сцена таа алергија на домашен прав. На крај само кратко, што би ги посоветувале граѓаните да прават во следните месеци, односно зимските месеци, кога гриповите се актуелни во Република Македонија? Прво, една превенција може да се направи во тој смисол што пациентите би требале да земаат редовно терапија, оние што се болни веќе, што имаат респираторни алергии, да се ја земаат редовно терапијата. Понатаму за оние пациенти што имаат хронични болести, ќе препорачам вакцинација за грип. Значи, секоја година, од крајот веќе на октомври-ноември, веќе станува актуелна вакцинацијата. На тој начин се превенираат тешка екзацербација или тешко влошување на хроничните состојби кај пациенти, било да се од срце болни, од белодробни болести, од бубрежни болести, хепатални болести и така натаму. За тие што се здрави, нормално еден здрав живот, здрава исхрана, спорт, јас сум многу голем поборник на спортот, бидејќи влијае позитивно на имуниот систем, и нормално да земаат на некој начин антиоксиданси, бидејќи антиоксидансите е докажано дека го намалуваат штетното дејство на аерозагадувањето. Сите аерозагадувачи спаѓаат во групата на оксиданси, што значи ако земате антиоксиданси, ќе можете да го намалите штетното дејство на овие аерозагадувачи. Господин Дукич, ви благодарам за гостувањето. Почитувани гледачи, вам ви благодарам за вниманието. Останете со програмата на 1 ТВ. Пријатно.